Педиатрите во последно време ги советуваат родителите доколку е возможно да не воведуваат кравјо млеко до навршена една година на детето. Нутриционистите пак се против децата да го пијат кравјото млеко. Апсолутно сум против млекото како млеко. Па ние спаѓаме во групата на цицачите и сме софистицирани цицачи. Ниту едно од послем доењето на мајката животно не взима млеко, не продолжува со консумирање, или се тревопасни или се месојадни животните, така кај нас продолжува таа традиција. Јас, моето трето дете е на возраст од 2 години и 8 месеци, уште го давам значи адаптираното млеко до третата година, после третата комплетно ќе исклучам од внес на млеко. Нема да има потреба, значи сето тоа ќе го заменам со јогурт или со кефир, меѓутоа млекото како млеко и како нешто што би можело да биде, нема да има потреба. Калциумот може да се внесе и преку други нутритиви, вели таа. Калциумот не го примаат децата кои што се во развој само од млекото, па сето другото што е во растителниот калциум го заменува внесот на млекото едноставно како нутритив. Друго, поздравики им бидат желудниците заради лактозата која што има во себе, а да не говориме дека се она што е млеко, прашање и како се произведува и сето тоа како се прави. Според неа, доволни се првите 3 години од животот да се пие млеко, а потоа да се стекне навика кај децата да јадат јаткасти плодови. Да излезат надвор, место да пијат млеко во шише, да јадат бадемчиња или ореви, да јадат, значи, генерално јаткасти плодови, да се вратиме на готвената храна, која што е македонска кујна во лиснатиот зелен зеленчук и така, кој има калциум, пошто сите се фаќаат, нема млеко да пие, нема да внесува калциум, што е абсолютно погрешно. Така да урамнотежена исхрана, например, на внес на сите нутритиви, распределени оброци, 3 оброка дневно, што поразноврсен овошје, што поразноврсен зеленчук, затоа што свежите ензими, витамините, минералите и целата катализација која што треба да ја направат, тоа ја од овошјето и зеленчуците. Турунџиева препорачува да се вратиме на пазарите, зашто таму е еднината на храната.